Здраво, драги мои! Сезона на уписи е, децата ни завршуваат со учебната година. Некои од родителите сега мачат каде да ги запишат своите деца. Мислевме дека е интересно да видиме и еден поинаков концепт на школување, на образование, за разлика од она што се нуди на нашите простори. Знаете сите дека постојат и многу приватни училишта во кои што образовниот систем не наликува многу на се она што е вообичаено за другите образовни установи. Ве покануваме да останете и да ви го представиме училиштето Саба. Училиштето Саба оваа година ќе го прослави својот 10-ти роден ден. Значи основана е во Скопје во 2007 година како првото приватно средно стручно училиште во Македонија. Значи Саба не е гимназија, туку е стручно училиште во кое што имаме 4 насоки: правен, економски, информатика и туризам. Односно Саба кога се оформи во 2007 година започнавме најпрво со двете насоки: бизнис и администрација, односно правен и економски смер. Па така да и самото име Саба значи Средношколска академија за бизнис и администрација. Односно така се формираше училиштето. Со тоа што веќе наредната година видовме дека има интерес и односно учениците почна и родителите да бараат некои нови насоки, односно посебно информатиката. Така да одлучивме да воведеме уште две нови насоки: информатика и туризам. Така да сега вкупно имаме 4: правен, економски, информатика и туризам. Исто така, од интересот на учениците и родителите не само од Скопје, туку и од другите градови на Македонија, одлучивме дека можеби треба да се отвори Саба и во некои од другите градови низ Македонија. Така да во 2008 година отворивме представништво на Саба во Битола. Потоа во 2014 година отворивме Саба во Штип за учениците од источниот дел на Македонија и здравиот септември 2017 година ќе започне да функционира и Саба во Куманово. Така да во 4 града ќе функционираме. Овие 10 години, сега точна бројка нема, меѓутоа не знам, стотици веќе ученици завршиле во Саба, значи 9 генерации како завршиле. Продолжиле на факултет, веќе знаеме дека дел од нив и магистрирале, формирале семејства, така да после 10 години нели имаме голема бројка на ученици, значи кои што продолжиле и се успешни не само тука во Македонија, туку и во странство, бидејќи соработуваме со нив, значи доаѓаат тука да не посетат и кажуваат за нивните успеси, некои веќе и работат со сопствени фирми или го продолжиле бизнисот на родителите и така натаму. Наставата во Саба се одвива на македонски јазик и разликата од другите средни училишта е тоа што за разлика од другите каде што учениците имаат по 12, 13 па и повеќе предмети во една учебна година, во Саба наставата е концентрирана на 6 до 7 предмети годишно. Односно учениците се концентрираат на насоката која што сакаат да ја учат. Значи ако некој ученик сака да биде насока информатика, покрај задолжителните предмети, македонски, математика и англиски се задолжителни за сите ученици, значи покрај овие задолжителни предмети учи само предмети од областа на информатиката. Значи од Photoshop, Corel, веб дизајн, програмирање, не знам, компјутерски мрежи. Значи во нашата насока информатика се учат многу предмети, практични предмети, кои што после завршувањето на средното училиште учениците се веќе навистина подготвени да го работат со она што го учеле. Значи не само од информатиката, еве од правото, значи од право на Европска унија, канцелариско работење,
трудово право и така натаму. Значи учениците секој во својата насока се концентрира, односно ги учи само оние стручни предмети. Не се учат, значи ние во Сава немаме предмети како биологија, хемија, социологија и така натаму, значи такви предмети не се учат. Исто така другата разлика е тоа што сите овие предмети, значи 6 до 7 годишно, се застапени со 5 часа неделно. Значи 4 до 5 часа неделно имаат учениците, значи 5 часа неделно македонски, математика или некои стручните предмети, со тоа што целта на овој образовен систем кој што го имаме воспоставено во изминативе 10 години е значи прво работата во мали групи, 10 до 15 ученици е максимум. Групата, така да мали групи плюс 5 часа неделно од секој предмет. Целта е најголемиот дел од она што треба да се научи учениците да го научат додека се на училиште. Значи има доволно време за тие 5 часа неделно професорот и да го предаде материјалот и да повторат, да направат некои вежби, проекти, плюс мали групи, значи има доволно време да му се посвети на секој ученик. Така да тоа е главната разлика од останатите училишта. Исто така, бидејќи сме стручно училиште, учениците во втора, трета и четврта година задолжително одат и на пракса во компании за да видат како практично се работи тоа што се учи за време на часовите. Во прва година, нели уште се мали, не се можеби насочени толку во насоките кои што ќе ги одберат, меѓутоа втора година кога започнуваат да ги учат стручните предмети, одат на пракса. Така значи оние ученици кои што се насока, например, право, одат на пракса кај нотари, извршители, адвокати или оние кои што се информатика во информатички компании, дизајн студија, проектантски бироа и така натаму. Оние што се бизнис насока во маркетинг агенции, осигурителни компании. Значи секој ученик оди неколку пати во годината во различна компанија. Компаниите, значи ние ги наоѓаме, ги организираме за учениците и значи секој ученик поминува по една недела или по неколку дена, неколку пати во годината, да види како практично се работи тоа што се учи за време на стручните предмети. Така да навистина после четвртата година, значи учениците се спремни бидејќи ги изучиле сите стручни предмети во насоката која што одбрале, плюс биле на пракса, навистина се подготвени да работат во некоја компанија. И покрај тоа што нормално нели сите продолжуваат на факултет, меѓутоа ви кажам дека се подготвени со праксата и со стручните предмети да го работат она за што учеле во изминатите 4 години во САП. Оценката по секој предмет се состои од поени кои што се собираат во текот на целата учебна година. И тоа поени за редовност на дисциплина на часот, поени за активност на час, поени за домашни задачи, тестови и проекти. Значи сите овие активности носат поени кои што во текот на целата учебна година се собираат и на крајот на полугодието или на крајот на учебната година ја даваат оценката по секој предмет. Значи нема класично испрашување еднаш во тромесечието или еден тест во полугодието или два теста, туку целта е значи учениците значи ако некој покаже послаб тест, послаби резултати на одреден тест, меѓутоа е активна час, пишува домашни тестови или се вклучува во други активности, собира поени за да добие поголема оценка. Така да сите активности за време на сите часови се земаат во предмет. И на крајот ја формираат оценката по секој предмет. Во изминативе неколку години работиме и со Еразмус проектите, преку кои значи секоја година одреден број на ученици од училиштата Саба, значи од Скопје, од Битола и од Штип, ги праќаме на пракса во некоја европска држава. Например, оваа учебна година имавме 4 групи на ученици кои што помина по 2 недели на обука во различни држави, односно една група беа на пракса во Барселона во Шпанија, едните беа на пракса во Португалија, друга група беа во Германија и четвртата група беа на пракса во Италија. Таму поминаа по 2 недели каде што работеа во компании повторно во зависност од насоката која што ја учат. Значи дали во информатички компании или во компании од областа на бизнисот. Конкретно оваа година темата беше онлайн бизнис и онлайн маркетинг. Така да таму има можност учениците, значи за овие пракси ги одбираме најдобрите ученици кои што се пријавуваат, нели на почетокот на учебната година ги одбираме најдобрите ученици кои што навистина заслужуваат да одат негде во странство и да доживеат оваа пракса, бидејќи навистина тоа е едно животно искуство за сите нив, бидејќи друго е праксата можеби која што тука имаат во Македонија и сосема друго е праксата во некоја европска или во интернационална компанија каде што се сретнуваат со професионалци од областа за која што учат и која што понатаму можеби во иднина навистина ќе им користи тоа.
Така да тоа беше оваа година, минатата година имавме 10 ученици, цела група кои што беа на пракса во Германија, беа во посета на БМВ, фабриката БМВ таму во Лајпциг во Германија, така на вистина тоа се можности кои што не би имале шанса да ги видат на друг начин или на друго место. Добар ден, јас сум Омар Џаферовски, доаѓам од Средношколската академија за бизнис и администрација САБА и денеска ќе ви раскажам моето искуство за двонеделната екскурзија, тоест двонеделната пракса во Португалија, односно во малото градче Монтижо. На таа двонеделна екскурзија имавме за задача да научиме нешто за интернет маркетинг и бевме пратени во фирми кои што ќе ни го објаснат тоа. Јас и мојот соученик Теодор Костов од трета година бевме пратени во фирмата Нор Ауто, која што се занимава со продавање на делови за коли, и исто така и во таа фирма имаше дел од интернет маркетинг. Таму ни дадоа за задача да кажеме наше мислење што би требало да остават во фирмата, дали да би требало нешто да додадат, дали на некои производи треба да им се зголеми цената, дали треба да им се намали. Исто така имавме можност да се запознаеме со нивниот принцип на работа, но освен нашата двонеделна пракса и нашето работење, имавме и екскурзии во Лисабон, потоа бевме во најзападната точка на Европа, Кабо да Рока, која што мене ми остае најголем впечаток. Мене најмногу ми се допадна тоа место. Екскурзиите беа многу интересни, освен што бевме ние во хостелот, исто така во хостелот беа други ученици кои беа дојдени од Романија, секако се спријателивме и со нив, ни ги раскажаа што работат тие во нивните фирми и стварно беше многу добро искуство. Овде се работи во многу современи услови, поточно учениците во САБА имаат можност на часовите да бидат во улога на професори, да извршуваат практична настава, да извршуваат презентации, понатаму да организираме театарски представи, да посетуваме представи. Често пати се случува да комуницираме и со родителите, да ги информираме за сите настани што се случуваат во САБА, па да соработуваат и тие со нас, да ни помогнат околу организациите на овие настани. Како резултат на часовите во САБА, учениците се стекнуваат со огромно знаење. На часовите се прават многу често тестирања, се презентираат најновите технологии, навистина им е интересно и забавно на нашите ученици. Дружењето со професорите е на многу високо ниво. Учениците имаат слобода во комуникацијата, можат да разговараат со професорите во било која тема, да се разговари подоцна по часовите, да се дружат. Навистина е сето тоа представено на многу високо ниво. Јас сум Клементина Кованцелиева, учам во САБА Скопје и бев на пракса преку Еразмус во Италија. Сега ќе ви кажам нешто за моето искуство во Италија. Јас работев со моја соученичка, работевме во фирма за мода, скениравме материјали, обработувавме слики во Photoshop, а додека пак другите двајца што беа на пракса работеа во фирма за обувки едниот, а друг во фирма што правеше реклами. И тој што работеше за обувки цело време правеше слики во Photoshop и уредуваше веб страните, а другиот во Photoshop правеше лога и програмираше. Бевме на екскурзија во Фиренца и во Венеција, каде многу си поминавме и во Болоња шетавме, посетивме многу места. Здраво, јас сум Боше Бошев и бев на двонеделна пракса во Барселона, Шпанија. Во Шпанија ние посетивме 10 различни фирми
кои сите 10 фирми беа со различни дејности. Со овој проект се стекнавме доста работно искуство, научивме што е најважно и најбитно за да опстане еден бизнис. Научивме кои се најбитни работи за да основаме бизнис и за тој самиот да опстане. Научивме дека маркетингот е доста важен за една фирма, за нејзино рекламирање и представување. Во секој случај, ова искуство ќе го искористиме во нашата иднина. Јас сум Магдалина Акимовска и сум ученик во Саба во прва година. И ќе ви кажам нешто околу активностите што ги организира нашето училиште надвор од училиштето. Оваа година бевме на екскурзија околу Азурниот брег и си поминавме прекрасно. Тоа е едно искуство што не овозможи да се дружиме меѓусебно и да разгледаме многу убави места. Покрај екскурзиите што ги организира нашето училиште, исто така учествуваме на многу манифестации, како што се Сајмот на книга, ролеријада, Скопскиот маратон и многу други. И тоа исто така ни овозможува да учествуваме и да разгледуваме други места и да знаме уште многу нови работи. Сите активности допринесуваат за нашиот понатамошен развој како личности. Екскурзијата исто така ни овозможува да се соединиме сите три училишта од Саба Битола, Саба Штип и Саба Скопје заедно и ни овозможува да стекнеме нови пријателства. Јас сум Христина, професор по право во Саба, каде што нели еден од смеровите кои што се изучуваат е и администрација. Тука имаме повеќе стручни предмети од оваа насока, право на Европска унија, административно право, граѓанско право, казнено право и сите оние предмети нели кои што се потребни за еден ученик да се насочи во правниот смер. Децата имаат повеќе часови кои што се насочени токму на овие предмети, одиме на практична настава, значи посета на адвокат, на нотар, на извршител, за сето тоа што теоретски ќе го научат, ќе го стекнат знаењето на часовите, да можат и практично и да го применат и да видат како тоа изгледа. Па еве овој еден повеќе, бидејќи сега е нели време за уписи на сите 9 оделенци, доколку сакаат нели да учат правен смер или некој од останатите да се запишат во Саба и да бидат дел од ова училиште, да се стекнат со практично и со теоретско знаење кое што им е потребно за понатамошното образование и изградување како личност. Секоја година, значи за први пат да кажам, доделуваме во и стипендии за најдобрите ученици. Така да конкурсот за стипендии секоја година негде е објавен во март. Значи оние кои што се пријавиле, најдобрите кои што го заслужиле навистина, ги добиле стипендиите за во сите 4 града. Сега остануваат уписите нели за редовните ученици. Значи сите оние кои што се заинтересирани покрај веб страната saba.edu.mk каде што има многу информации за насоките, за предметите кои што се учат во секоја насока, за праксите и во Македонија и во странство. За сите наши активности може да се информирате на веб страната или секако може да дојдат кај нас во нашите училишта, да присуствуваат на некој час заинтересираните ученици и да добијат многу повеќе информации за тоа што да одберат, нели, за да биде нивната насока во средното образование. Јас сум Диана Дурлевик, ученичка во втора година во средното приватно училиште Саба. На конкурсот Творам за Македонија, организиран од фондацијата Никола Клюсев, освоив стипендија. Стипендијата ја добив на литературниот конкурс организиран од фондацијата Никола Клюсев, Творам за Македонија. На конкурсот учествуваа многу ученици од основните училишта, имаше такви од средните училишта. Тие што ги освоија наградите, тие 5 ученици од основните училишта добија сите стипендија. Па ние во Саба, иако не сме многу бројни, ние сите заедно колективно исцртуваме едно хумано срце.
Предлогот беше даден од професорката по македонски. Напишавме сите заедно драма, на секој му беше доделена улога, направивме приредба и сите средства од хуманитарната акција, од картите кои чинеа 100 денари, ги дадовме во 2 семејства ранлива категорија. Со тие средства купивме храна, средства за лична хигиена и некои играчки за дечињата од семејствата. Ни требаше да речеме од прилика месец дена, се подготвувавме заедно со професорите. Не беше толку тешко, бидејќи сите имавме желба тоа да излезе во најдобар ред. После добивме позитивни критики, за наредна година се спремаме да направиме уште една хуманитарна представа. Секоја година, негде околу новогодишните празници, сакаме да, организираме во изминатите неколку години, ние тука во Скопје со наши активности, во Битола со нивни активности, во Штип со други. Организираме активности преку кои сакаме, значи се хуманитарни, со цел да им се помогне на оние на кои што им е потребна помош. Дали на домот за деца без родители пред неколку години, дали на некои социјално загрозени семејства. Минатите години организиравме хуманитарни саеми, предновогодишни саеми, за време на кои учениците неколку дена изработуваа нивни производи, украси и слично, значи, кои што потоа ги продава тука во центарот на Скопје и со собраните средства се донира или се купува облека или храна за дечиња или за семејства. Оваа година одлучивме малце да смениме, да направиме хуманитарна представа. Сега за представа, значи се вклучија сите ученици кои што учат во училиштето Саба во Скопје. Нивна беше замислата и идејата што да се организира на таа представа, што да се одржи представата, од текстот, сценариото, нормално заедно со помош на професорите тука Саба. Така да го ја подготвивме и нели нормално беше одржана пред родителите и пред останатата публика. И влезниците од билетите за таа средствата кои што се собра, од билетите за таа представа, потоа беа донирани, односно беа купени средства за хигиена и храна за 2 социјално загрозени семејства тука од Скопје. Уста надеж безнадевана. Затоа те прегрнувам со расширените крилја на
те заспивам во брановите на мислите. Од устниве ми трепери полетот на зборот. Гласот го надвишува и кораб, и били. Те воспевам со жуборот на реката, од изворот до утоката записана. Пишуваат луките со мене, пеат утрата во мене, го допирам животот едновремено, како безвремена приказна на времето, ударувам време на времето, за да наздравим со чаша метафора. Ја пијам тишината за да ја дадам глас на песната. Меѓу раздалечината на очевидност. За цидините споривам стихови, да проговорат, води разговори, со миризба на цутен постувак. Тихиот глас разбудува, нежноста разплакува, тагата ја ојачува, достоинството подпира кораж. Од ризница откровенија собирам ракат обавини на разиграна лексика, со мирис на незаборав, на маки и страданија и љубов патологиса. На разбојот од песна тие омоталечувам беднина. На Гергевот ги везам строфите на душата, за да дишат во твојата вечност и тогаш кога ќе ме нема. Откини ми ја песнава од Исустов, ко бран од звездени бури, скршија тишината со нежен близок на множите. Во зениците твои, што подпира љубов, за сите разединетости со пламени звуци да ги спори. As you know, we're friends, even though it's not evident at first sight. Oh, thanks God, it doesn't imagine I have your face on my head. Oh, come on! Imagine I had your tongue in swear. I would commit suicide. Okay, go on, please. Okay, disadvantages. I have to share everything with this one here. I agree. You know, it's a shame that you have to wear the same clothes your brother wears when you were younger. I never wanted to look like him. I never wanted to look like him either. Also, people almost forgot our names because they go swear all the time, like, hey twin, that is so true. It makes me feel like that is so I am. And you know, not being identical twin is also a disadvantage. If we were identical, we could cheat on each other's tests. Yeah, it would be easy. That would be awesome. Oh, come on. You and your swift imagination. It's much where we can communicate what people don't recognize. No, they're so much fun. Oh, come on. I wouldn't like to share my girlfriend with you sometimes just because she won't recognize it. Oh, Mark, people like this. My goodness, are you insane? Okay, teacher, this is not coming. No offense. The only disadvantage of being a New York study. Okay, next please. Море Биксан, кој си знајт, си знајт. Јас да ти кажам, кој не си знајт, нека му ја мислит. Разговор, не може да им мислиш, не ми е тук. Ама после се но се. Шејмо ju se, hej! Пари немам, доđe zemam, sve se samo sve. Господа Древен да знајте, как на вкочена супруга брата. За време на одговорите дел учениците се набор пред училиштето на цигара, а дел се вратил во учениците. Така е секојдневно на секој одмор. Во моментот се очекување на професорката по бизнис, која што треба да започне својот час.
Настави домашно. Професорке, хубаво ви било, најболе прашате како се живее за време на тик. За това домашни проекти и се останат. На вашите трошоци доста ти нема време. Ако започнем да служуваме част от екзамена. Професорке, оставете на проектот за пропаганда. Наистина е много интересно. Айде да погледнем сина заедно. Що е ова? Леле, сериал, плеска. Што е пропаганда? Пропаганда е тип на порака, чија цел да бие размишлението и отнесувањето на умот. Пропагандата е една од најкористените начини за формирање, образување, верување и мотивирање на потрошувачите. Таа се користи за сите што патриархи и овозможува најголема концентрација на производите и услуги. Најчесто употребувани пропаганди се политичката и економската. Бегај. Сега, јас да ви кажа на сите. Во последно време, море луѓе бевме преоптеретени од овој тип на пропаганда, политичката. Видовме дека едниве и другиве ни нудат само 15.000 плата. Море, али рачунат некој оти требит ние да јајме, да плаќаме сметки за струја, за вода. Нас 30.000 не крпат. И едниве и другиве само ги хушкет и ги буцкет луѓено. Море, фамилии не зборват очо се од различни партии. На шо личи то? Кажете ми, на шо личи? На ништо. Една шака народ сме, зрен требит очите да си ги изваиме. Море, па луѓе од надвор ни се смет. Ко ќе видиш, ајде, народов си јарен. Секој си имат право да си вервит во која партија сакат. И партијеве си се арни, ама не смееме да дозволиме партијата од еден човек да зависи луѓе. Тука имам збори за малите партии. И тие ветуваат, море се утепаа сите од ветување. И тие ветуваат. Ама едно што може тие да исполнат е да коалицираат со владеачката партија.
толку за вечерашниот Македонија. Останете со нас, а ние се гледаме во наредното издание во истото време. Се најдобро.